Проектите за Кочани мора да продолжат, порача кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ за Кочани Ратко Димитровски, набројувајќи некои од веќе започнатите проекти. Започната е реализацијата на проектот за изградба на пречистителна станица и изградба на колекторски систем за отпадни води, со што ќе се реши проблемот со отпадните води во општина Кочани. Активностите продолжуваат околу изградбата на браната Речани на Оризарска река, капитален проект кој е важен за источниот регион и кој е со вредност од 38 милиони евра. Се предвидува изградба на нов експресен пат Штип-Кочани, бидејќи моменталните сообраќајни и технички решенија на постојниот пат не ги задоволуваат потребите на возачите и безбедноста на сообраќајот. Изградба на два кружни тека, едниот на западниот дел во општината, кој ќе биде и приклучок кон новиот експресен пат, вториот е во централното градско подрачје за побрза фреквенција на возилата помеѓу улиците Никола Карев, Стево Теодосиевски, Глигор Апостолов Гочо и ВМРО.